Почитувани граѓани, почитувани медиуми. Додека граѓаните се оставени сами на себе да се борат со оваа пандемија и се преокупирани и сплашени за своите животи, бидејќи секојдневно веќе и двоцифрен бројот на починати, СДСМ и власта и семејството Заеви се занимаваат со шверцување на роба. Се уште јавноста не одговори за шверцот на брендирана роба, не доби одговори за шверцот на брендирана роба од страна на блиски луѓе до семејството Заеви и за тоа кој интервенирал и ургирал да се пушти запленетиот камион во населбата Шуто Ризари, кој бил преполн со шверцувана и нецарината роба. Според нашите информации, камионот кога бил сопрен, кој превезувал роба за блискиот соработник на Вице Заев Карамазов, инаку Винекс Текстил, немал документи за царина на дел од робата која што ја превезувал. Возачот немал исправни документи за брендираната роба и автоделовите, а лажел дека има комплетна документација кога бил сопрен од надлежните лица од полицијата. Според нашите информации, исто така, половина од раководството на Министерството за внатрешни работи звонело кај началниците на полициската станица Шуто Ризари и Чаир да се интервенира камионот да биде пуштен без никаков прекршок. Додека пак сите знаеме дека за ваква работа се запленува целиот камион, робата и се оди во затвор. Исто така, според нашите информации, иако бил известен и повикан инспектор од секторот за економски криминал, тој истиот не отишол на увид во полициската станица кај што бил паркиран запленетиот камион, бидејќи му било наредено од раководни лица во Министерството негови претпоставени да не излегува на увид и да го заташка целиот случај. Затоа истиот не излегол на увид. Почитувани, ова е класичен пример за затешкување на шверц, за кој постои реален сомнеж дека е вмешано целото семејство Заеви. Дали секторот за внатрешна контрола ќе отвори случај за тоа кој интервенирал да се ослободи запленетиот камион, да не отиде на увид инспектор од економскиот криминал, што е против сите закони на делување во оваа држава. Дали јавното обвинителство ќе се одважи да отвори случај за шверцување на брендирана роба за кој што веруваме дека не е изолиран и не е единствен, туку е добро разработена шема изминативе 3 години, каде што сомнежите постојат дека директно потекнува од семејството на Зоран Заев. Дали конечно една институција во државава ќе проработи како што треба, односно по она што го пишува во законите. Очигледно е дека со Република Македонија владее мафија на власт. Додека луѓе ни умираат секојдневно, мафијата единствено шверцува и ги полни своите џебови со пари како никогаш досега. Благодарам на вниманието.